Компензација или, како е попознато во нашиот правен поредок, надомесна штета е едно од клучните права на граѓаните за пристап до правда кога се жртви на кривични дела. Значи, компензацијата исто така има и превентивна функција, односно преку пристапот до надомест, всушност се делува на намалување на ризиците лицето повторно да стане жртва на трговија со луѓе, бидејќи жртвите во потрага по заработувачка за живот може повторно да се доведат во слична, односно ризична ситуација. На национално ниво се соочуваме со конкретни пречки во доделувањето, односно исплатата на компензација, особено во случај на трговија со луѓе. На пример, честопати жртвата не е информирана за своите права, судскиот спор е многу долг или пак жртвата ја напуштила државата пред да се донесе пресудата. Исто така морам да напоменам дека во многу случаеви сторителите ги одлеале своите средства на сметки во странство, сѐ со цел да не овозможат компензација.